Кафе бар, хотел, ресторан Милениум ви представува. Драги наши звезди, добре дојдовте во денешното издание на вашиот омилен гламурозен и секако фешен магазин. Изминатите неколку изданија ви представивме дел од дизајнерите кои се представи на битолската модна недела. Денес секако продолжуваме и тоа со колекциите на битолчанката Славица Котевска, но и колекциите на Олгица Георгиева од Скопје. Ова година инспирацијата ја црпев од магијата која што се создава во нов подзвездан небо. Значи, од тоа мешање на ноќта и светлината на звездите. Значи, создадов една црно-бела колекција во која што звездите се одлика на, значи, на жената, која што со изборот на гардероба само допринесува да заблеска во потпун сјај. И затоа оваа колекција ја посветувам на девојки и жени кои сакаат да бидат најсветлата звезда на вечер. Вечерва погледнавте 12 модели, една по мене доста софистицирана колекција, се надевам ќе се сложи и публиката со истото. Се надевам исто и дека секој ќе се пронајде во некој од тие модели. Една колекција изработена со доста љубов и мислам дека вечерва таа убава енергија успеав да ја пренесам на публиката. Олгица секогаш има некоја тема за својата колекција. Што избравме овој пат? Овој пат главната алга која што ја спои цела колекција беше ослободувањето во било каква форма, зависи кој како ќе си го доживее тој момент. Некаде беше представено тоа со принт, некаде со дизајн, некаде дел од приказната, меѓутоа целиот концепт беше поврзан со самиот тој збор. Liberation беше наречена. За кого е наменета самата колекција? Наменета за неурбана, модерна жена која нормално е со дефиниран стил и знае што ѝ е потребно за да биде издвоена од толпата во секој случај. Кога се прави колекција мора да има нешто што ја поврзува цела таа колекција, така најверојатно дел од тоа беше и панталоните со висок струк. Иако се доста актуелни во последниве неколку сезони.
Двете дизајнерки, како што и сами можевте да видите, а секако и присутните кои беа на битолската модна недела, ја истакнуваат женската силуета и се доста елегантни. Тоа беше се за денешното издание, се дружиме во наредното. Чао, чао!